паркирајте го електричното возило на обележаното паркинг место и исклучете го. Кабелот за полнење прво приклучете го во полначат, а потоа во возилото. Доколку LED индикаторот на левата страна на полначот свети зелено, станицата е активна и може да се користи. Приближете ја ева на картичката за полнење до обележаниот читач, за да го активирате полнењето. Штом LED индикаторот ја промени бојата од зелено во сино, тоа е знак за успешен почеток на полнењето. По завршувањето на полнењето, прво отстранете го кабелот од возилото, а потоа од полначот. Кога полнењето го извршувате со ева на картичка за полнење, според договорот, на крајот од месецот ќе добиете фактура согласно актуелните тарифи.